Анкети на Радио Илинден Мелбурн. Изборите поминаа, сеќавањето останаа. Кој победи, победи, кој изгуби, има право да се лути. Но како ги оценија изборите граѓаните? Па ние сме во општина каде што до сега, барем до сега, на сите избори да ги излегуваме, никогаш немало проблеми. Сега нормално, нели, постари луѓе, па не зна да заокружили да праша, ма тоа се, така, нешто што не е за проблем. Мирно, релативно мирно помина. Па не сум навлечена многу во политиката, но според мене победи тој што треба, што го гласаа моите сограѓани и мислам дека беше регуларно. Па беше добро помина изборите, само што мислам дека многу луѓе беа подкупени, тоа не мислам вака што сум слушнала, така да. Не бев на гласање и веќе долго време не сум заинтересирана воопшто за политика, значи, и следев вести, меѓутоа видов дека се фер, демократски, поминале во најдобар ред од оно што го гледав до вечерта во недела. Но, како што кажувам, стварно не сум заинтересирана за политика. Евидентно е дека од политиката веќе на секого му е доста. Регуларности и да имало и да немало сега веќе не е важно. Државата е таа која треба да гарантира за регуларноста на процесите, а ние граѓаните можеме и понатаму само да коментираме. 24 часа на ден. Секогаш со вас. Радио Илинден, Мелбурн.